Благодарам. Значи, ја почнуваме попладневната сесија од денешнава конференција. На почетокот сакам да се заблагодарам на Фондацијата Отворено Обштество за тоа што организираше, воопшто организираше ваков тип на конференција, со особено со ваква тема која што ми се чини дека и надвор од интересите на Фондацијата е исклучително актуелна и важна во светот, не само во регионот, не само кај нас. Исто така, посебно сакам да се заблагодарам на Славица Инджеска, која што е еден од редките луѓе која има увид и во она што значи уметничка продукција, уметничка сцена, и истовремено она што значи активизам и некоја поинституционална форма на решавање на прашањата надвор од уметничкиот свет. Значи, ова спојување на уметноста со активизмот, реков, е исклучително важна и актуелна тема, бидејќи ја одстранува на некој начин стигмата на која што е има уметноста денес, особено современата продукција, дека е всушност без никаква цел, дека е бесцелна. Тоа добро го формулираше Тања Бругуера, која што вечерва ќе имаме можност да видиме во Музеј на современа уметност незино дело, а која што во Скопје гостуваше пред месец дена и која што зборуваше за нешто што се вика корисна уметност. Ми се чини дека на таа линија ќе разговараме и со денешните наши соговорници. Ќе ги представам вака поред како што се седнати. Од лево, Гоце Сафт, Сафт сите го знаеме, диджеј артист, Сибел, режисерка, која што ќе зборува за повеќе за театарот, така, и за еден аспект кој што исто толку е важен, тоа е образованието. Симона Спировска од Артопија, исто така ќе зборуваме за аспектите со публиката. Од Косово ни доаѓа Висар Арифај од Силна партија. Welcome. Имаме единствен политичар овдека. You should be thankful about that. Yes, we are. Very much. Бесфорт Идриси го знаете од Детскиот театар и Кочо Антоновски од ЛГБТИ Центарот. Ви благодарам што дојдовте, што се одзвавте на поканата да учествувате на оваа сесија која што носи наслов Арт активизам на дело од земање за земање на јавниот простор, чуму сето тоа, но со акцент на публиката. За да сите овие акции станат видливи, за да сите овие акции вродат во насока на некакви обштествени промени, се разбира, треба да стигнат до луѓето, до оние на кои што им се наменети. Не нужно до власта, но прво до општата јавност, а потоа и до оние што се надлежни или одговорни, или што се надлежни и одговорни да допринесат кон решавање на даден проблем. Така што ќе почнам со Гоце, кој што е активист, но вели, мене никогаш не сум работел на тоа да имам публика повеќе. Дали е тоа точно? Значи, типот на музика што го работиме цел живот не бил, значи, првенствено било да се изрази некоја состојба што имале артистите во себе, не било ништо со цел да се привлечат. Во тој и домен работиме на некоја андерграунд музика, кај што не е целта тоа да продаде, да има повеќе прегледи. Секогаш било целта да се каже нешто, да се стави, да е... Ако е тоа искрено, тогаш и носи публика. Тоа е нашето искуство, значи... Дали можам тогаш ваков заклучок да изведам? Ако активизмот е искрен, автентичен, тогаш вродува со промена, со плод? Па, тоа до сега во пракса е докажано со нашава музика конкретно. Значи, сите проекти, а што сум инволвиран, од САФ, навака, сега последно, LD Pistolero, Strike, не биле направени проекти со некоја комерцијална цел, не биле проекти направени од денеска за утра, и се постепено се градале својата публика. Дојдовме сега на ниво, мене ми е многу драго последните две години македонски андерграунд артисти да распродаваат концерти.
по неколку недели пред да дојде самиот концерт, каде што немало ни реклами за концерт, све е тоа градено со под секој има позади по 10 години минимум кариера. Дали е тоа доволно за да се наречете активисти? Ние не се нарекуваме активисти, не се сметаме, едноставно сакаме да им оставиме добра музика и некоја добра порака на младите. Мислам, е, вака звучи како активизам, али не би се нарекле ни активисти, ни... Добро. Еве, може кратко што... да представите, па да преминеме на другите прашања, односно на другите соговорници. Кратко да представите некако како вие се развивте, бидејќи сте еден вид на, на неформална група, би рекла. Е, сав почнавме 93-та, почнавме како бенд, 96-та више почнавме сериозно да работиме. Тогаш бевме, значи, хип-хопот како израз музички, не спои сите затоа што искрена музика кај што директно се пренесува, ја пренесуваш својата мисла. Например, рок музиката, нели, психоделија, сите други музички правци, метал, секде метафори играат. Хип-хопот, мене тоа ме привлекло и сите мои луѓа, е директен израз. Ако нешто ти смета, го кажуваш, нема потреба метафора, од околу да кружиш, баш директно, затоа имавме сафи проблеми. Ради песни да 98 година скопска ситуација, Фата Моргана, ние не можевме, имавме снимено концерт што него дадат 12 години, 13 години, него пуште на телевизија. Никогаш не пуштиле, мислам, може се да смениле во последнија година, или кога почнавме како бенд, радијата во Македонија, освен канал 103, што беше алтернативен глас некој во етарот, никој не имаше пуштено песна, на телевизија поеднаш не ги пуштаа спотовите. Од која 2005 година имавме хит трака на MTV Адрија, тогаш почва да ни се јавуваат и тука, као и вие у Србија, ваму, сакам да кажам, тука сме имале комплетен бойкот од таа страна ради искреноста во текстовите. Пошто им сметало на една гарнитура политичка, па се сменила, тоа е трагично со тие текстови што и ден денеска држат вода, затоа што кај нас се менуваат играчите на политичката сцена, ма не се менува текот, само и имињата се менуваат некако. Никој не направил ништо, затоа и, на жал, да, актуелни се траките од крај на од доцни 90-ти. Така да истото, многу хип-хоп артисти, и со Джака Накот конкретно имавме една трака, Ода на гадоста, мислам 2012-та, он го сними спотот, кај што пак збореше за конкретно за ситуацијата, беше за траката забранета сек, да му ставија вето на сите фестивали негови, ка... Дали... На крај човекот се оцели, отиде во Германија да живе. А дали вие превзедовте нешто во врска со тоа постојано забранување, да речам, тоа е забрана на говор, нели? Забрана на говор. Немало конкретна забрана, значи во ниједен случај некој не дошол и рекол престанете, затоа што тоа не може никој да го каже. И ние не сме луѓе што ако ни каже некој така ќе престанеме. Така да тоа што сме можеле да го направиме, ние продолживме да си работиме музика и да е искрена и да е искрен изразот и многу да не се замараме со тоа кој што мисли дали му се допаѓа или не, затоа што сега поготово во последниве години нема потреба ни да те бустат ни телевизија ни радија, значи си има како да стигнеш до слушателите. Преку социјалните мрежи. Па да. Значи, добре, мислам дека и повеќе луѓе слушаат, ај се во Македонија се уште немаме Spotify, Deezer и слично, али мислам дека повеќе луѓе онлайн слушаат музика. Повеќе се слушаат YouTube, него ги купуваат само албумите ради да имаат меморабли. Нешто да им се подпише артистот да го чуваат дома. Така да скроз... А и друга работа, и нашата музика е таква, ако не подржувала некоја државна институција, и нас немало да не биде пријатно, искрено, затоа што ќе се замислиме дали тоа што го правиме е искрено, ако не подржуваат тие што ние треба да сме критични од глас и да ги критикуваме. Добро, благодарам. Сибела Абдио е режисерка со која што ќе разговараме за една тема која што ми се чини малку изостана и од предходните дискусии, а тоа е темата на образованието. Ако зборуваме за публика, публиката се образува уште од најмлада возраст. Односно, сега, нели, актуелно е
со медиумска писменост, тоа исто во основните училишта, дури некои земји во регионот бараат воведување на медиумска писменост во образовниот систем, а зборуваме цело време за критичко мислење, а тоа исто така се создава, уште би требало да се создава во образовниот систем. Па... Да. Искрено размислував за тематиката и проблемот за како да се стигна до поголем број на публика театарска. И додека го размислував тој процес, ми текна друга идеја. Затоа што све тоа што може да го збориме, како театарот може да придонесе за критичко мислење, за подигање на свеста на одредени теми, тоа се све некои хипотетички работи кои што можеме само да ги предпоставуваме дали на вистина стигнале пораките до публиката. Затоа решив да зборам од еден аспект што мене ми е доста познат и што го имам осетано на моја кожа, а тоа е како мене ми има сменато театарот. Како ми има направено човек што има постигнато повисоко ниво на свесност на многу теми, да се борам со предизвиците во животот и така натаму. Од тука дојдов до идејата дека у суштина театарот може да користи како едно многу мокно средство за подигање на индивидуалната свест уште од рани возрасти, со тоа што ќе се воведе како задолжителен предмет театарска уметност во основните и во средните училишта, како што е музичката и ликовната уметност. Така што, бидејќи разгледував, јас многу би сакала да дадам некој успешен пример од Македонија, но верувајте ми, не знам дали имаме таков некој пример, каде што некоја театарска представа успеала да постигне таков успех, да направи некоја голема драстична социјална промена. Можеме од светската сцена да дадеме такви примери. Меѓу нив последниот пример е Хамилтон мюзиклот, кој што поради тој мюзикл, иако не сум го гледала, само што читав и што читав, што ги слушав интервјуата на сите инволвирани, иако не сум љубител на мюзикли, станав љубител на мюзикли, добив идеја дури да направам мюзикл, да режирам мюзикл. Хамилтон постигна многу голем успех со тоа што ја покрена свесноста кај граѓаните во врска со имигрантите и важноста на имигрантите, особено во Америка, каде што нели проблемот е страшен. Друг пример, исто така во Соединетите Американски држави, е вагинални монолози, кои што на почетокот, кога почнала да се игра представата, имаат соберено над 100 милиони долари фондации за кампања во борба против насилство на жени и девојки. Нажалост, вакви примери немаме кај нас, затоа што ќе се навратам на проблемот. Нашата публика, нашето општество пред се, не посетува театар. Тоа ни е едниот проблем. Таа навика се стекнува од мали нозе. И тука започнува целата приказна. Значи, коренот на проблемот е многу подлабок може да се реши од многу порани години. Меѓу другото, не само со тоа што децата кои би го посетувале овој предмет, кој при тоа треба да се предава од страна на професионалци, театарот ќе помогне во многу аспекти, меѓу тоа јас одвоив три поважни, кои што јас ги имам обзервирано дека имаат и мене помогнато како режисерка и на глумците и на сите во екипа, што се, бидејќи театарот е тимска работа, нели? И би сакала да ги набројам тие три работи, меѓу кои првото е театарот е
една посеопфатна уметност. Значи, ја опфаќа и музиката, и визуелните уметности. Прво и основно, децата ќе се стекнат со повеќе вештини, повеќе уметнички вештини. А вториот момент е, како што кажав, бидејќи театарот е тимска работа, ќе ги научи децата на, на тимска работа, на функционирање во тим, на менеджерски вештини и така натаму. И третото, најбитното, што ќе придонесе за поголема свесност, за тоа што сите знаеме, колективната свесност може да се постигне само ако индивидуалната свесност е на повисоко ниво. А треба да целиме кон тоа индивидуалната свесност да ја покренеме за колективната да биде поуспешна. И третиот момент е што театарот не учи, за време на процес, не учи на емпатија. Значи, кога се работи еден лик, кога се анализира, се обзервира ликот, ние учиме да воспоставиме емпатија со тој лик. Учиме да не судиме, туку да мислиме, затоа што тоа е многу тешко, нели? Ние генерално сите судиме повеќе од колку што мислиме. И тие се тие три аспекти кои што покрај многу други, кои што би придонеле прво за подигање на повисока свесност за било која тема кај децата, кои што понатаму ќе прераснат во интелектуални индивидуи, а второ и за подигање на свеста за повеќе посетување на театар, каде што ќе можеме потоа да стигнеме до тоа ниво каде што пораките ќе бидат точно сватени. Пак ќе кажам, многу би сакала да дадам пример од Македонија, но можам да дадам само некои локални примери, меѓу кои би сакала да го пофалам и колегата Бесфорд, кој што ја режираше представата за наменската представа за Народниот правобранител, која што беше доста успешна. Конкретно за себе зборам, значи, дознав работи кој што јас лично имам 32 години и не сум ги знаела дека може Народниот правобранител да ни излезе во пресред. Така да тоа е мојот став во однос на проблематиката. Симона Спировска доаѓа како представничка, иако ја знаеме како актерка и активистка, но овој пат како представничка на Артопија. Ве молам, кажете ми вие како кај вас се движеше тој процес. Дали сте вие уметници или активисти и каква, како дојдовте до тоа меѓусебно преплетување на овие две работи? Па јас не мислам прво дека едното го издвојува другото, односно дека го негира другото, напротив. Ние почнавме да создаваме Артопија во едно време во кое што сфативме дека во театарот во кој што сме сите вработени, театарот за деца и младенци, не можеме да го правиме тоа што сакаме да го правиме, односно да правиме театарски представи кои можат да донесат до некаква промена. Излеговме пет актери, не го напуштивме театарот, продолживме и на тоа поле да се дружим, да се бориме, но ја формиравме и Артопија, која што почна да се бави со проблемите со кои што ние секојдневно се соочувавме и уште се соочуваме. Ето, за жал, во моментот кога ние помисливме дека може би нашите представи ќе престанат да бидат актуелни, се поактуелни од било кога до сега. И сега ние се среќаваме и наидовме на проблем со градење на публика. Зашто публиката што ги посетува независните представи, изложби, концерти, е ограничена на многу мал број луѓе. И сега се соочуваме со всушност тој проблем. Како ние треба да ги пристапиме? Дали може би треба да разговараме за други форми? Дали може би треба да разговараме за други пристапи? А при тоа не мислиме, и не мислам ни ја самата, на кокетирање со публиката и омекнување на проблематиката за која што сакаме да зборуваме денес. Ние се, како што веќе кажав, еден од најважните состаноци, веројатно, за првата представа, го имавме вечерта на 11 април, 2016. Неколку дена после тоа се случи приведувањето на активисти, всушност два дена после тоа се случи приведувањето на активисти, зашто избориме во нашата прва представа.
И како што течеше, како што течеа подготовките, јас бев приведена еден ден пред премиера. Вечерта на предпремиерата се случи газењето на студентите и излезе премиерата. Ние все уште играме таа представа, но се прашуваме како таа представа да ја видат и да ја слушнат оние на кои ме наменета директно. Зашто ние представите наши до сега тие се посетувани од најчесто од наши истомисленици, од луѓе кои ни биле соборци, кои уште ни се соборци, со кои сме делеле улици, уште делим исти идеали и не се откажуваме од тоа. И сега прашањето е како да им се приближиме на оние кои не сакаат да не слушнат, да речеме. Дали сте имале, например, комуникација некаква со други институции од културата прво, потоа со некои евентуално факултети, сродните, паѓа на памет прво факултетот за драмски уметности, и што мислите каква би била улогата на социјалните мрежи? Тука стана збор за големата улога што имаат социјалните мрежи сега во активистичкото дејствување. Па, видете, нашите колеги имаат видено представата, оние ни ги имаат видено представите. Оние кои сакаат да ни ги видат представите и оние кои сакаат да ги да слушнат што имаме да кажеме. Но се уште не сме нашле начин да им се обратиме на тие што не баш сакаат да разговараат на тие теми. На тие што мислат дека театарот е така една фина уметност во која што треба да зборуваме фино, треба да се облекуваме фино, дека тој не треба да ги менува нештата, дека не треба да придонесува во општеството. Така што се уште не сме нашле соработка, не сме ни барале, да кажам по-конкретно, соработка со ниту една институција, ние како Артопија зборувам, заради тоа што мислиме дека треба да ја учиме публиката, да ја посетува и таа независна сцена која што мора да се развива и која што е сама по себе критичка. Добро, добро, во овој дел да завршиме. И тука мислам дека Бесфорд е моментот да го прашаме какви се неговите искуства со детскиот театар. Па, не. Мислев дека поредки одиме, па извини ви, сар. Политичарите на крај. Да, политичарите на крај, веројатно. Може така и треба, не знам. Па да, очигледно можам да се надоврзам и на тоа што го кажа Сибил и на тоа што го кажа Симона, затоа што од една страна, да, навистина, ја би рекол, веројатно истото се случува и воопшто со уметноста, не само со театарот. Театарот не мислам дека тука се издвојува како некоја посебен вид на уметност кој што посебно се бави со публика и има посебни проблеми со публиката. Мислам дека сите ние, особено во ова време каде што се соочуваме со еден агресивен конзумеризам и капитализам, каде што младите се животен сон име како да стигнат до милион. Мислам дека уметноста тоа секако дека не им го пружува и секако дека логично би било оне да се отргнат од уметноста и да не гледаат некоја фајда од тоа. Но од друга страна, особено овие воинституционални уметности или воинституционални форми на уметност, мислам дека имаат можност да направат нешто повеќе и да излезат од тој од таа лименка, од таа конзерва во која што се ставени сите институции, затоа што можат да бидат многу поагресивни, можат да бидат многу по-директни, како што и Гоце ја спомна, можат да бидат, да завземат нови простори и да бидат присутни во нови простори, во нови облици, како што не било случај и не е случај со институционалните уметности. Но, од друга страна, кај нас тоа е, речиси невозможно, затоа што имаме многу, многу мал, многу мала можност за финансирање на такви проекти, затоа што алтернативната уметност или алтернативата во глобала е стварно на маргините и речи си да нема некој начин како да се направат работи, а тоа да не биде само на база на волонтеризам. Ова што се однесува на
на добра шлагвард од предходниците. Од друга страна, што се однесува до детски театарски центар, чиј што представник сум денес овде, ние што во однос на публиката работиме со деца и многу поретко со млади. Затоа и тоа го правиме, нели, правиме театар за деца и тоа го правиме на повеќе јазици, најчесто на албански, но не сме изоставали и турски, и ромски јазик, и македонски, па и представи на повеќе јазици истовремено и така натака. И сето тоа од тргнато од идејата и од тоа што можевме да го воочиме во минатото, но што за жал се уште реалност во Македонија, дека покрај сите други можни сегрегации на нашето општество, ние имаме и културна сегрегација и тоа што е најзапрепастувачки, таа сегрегација се случува и кај децата. Односно, децата од различни средини во Македонија, децата со различен етнички со различни етничко потекло и немаат исти културни можности. И токму затоа постои детски театарски центар за да се обидеме да барем да дојдеме до ниво да барем постои едно место каде што за сите деца ќе биде отворено и ќе можат сите деца да имаат заедничко културно искуство и културни можности. И секако што се однесува до публика, тоа го правиме најчесто во соработка со основните училишта и предучилишните установи. И најчесто имаме публика која што за прв пат доаѓаат во театар, публика која што не ни чуле за театар, публика која што за прв пат гледаат што е театар, па најчесто не мешаат со филм и со други форми на уметност. И овие представи ги играме бесплатно, зашто сме добитници на државната награда на Мајка Тереза за хуманост, затоа што дојдавме до ситуација да видиме дека особено во некои делови од нашава земја има луѓе или родители или семејства на кои што навистина дури една сума символична од да речеме 50 денари им представува проблем, особено ако имаат повеќе деца. Да, проблемите се од различна природа. Но за разлика од овие помалку мрачни тонови што ги слушаме од креативниот дел на нашите соговорници, луѓето што доаѓаат од условно кажано неуметничкиот свет, односно што првенствената цел на нивните мисии е се други проблеми, со радост и со задоволство и со голема посветеност всушност ги користат стратегиите на уметноста, уметничките стратегии за да влијат, нели, за она што за кое што се застапуваат. Тука сакам сега да го поканам Кучо Андоновски од МГПТ и Центарот, кој што низ годините на своето постоење сите бевме сведоци, голем дел од тука што сме на оно што вие го правевте, користејќи всушност уметнички стратегии, но борејќи се, например, за да се процесуираат обвиненијата за оние кои го напамна ЛГБТ Центарот во Стара Чаршија, например, и има и други еден цела редица всушност на такви акции кои што спроведовте. Јас го сакам овој микрофонот што е мобилен. Јас пријаме тој... Ајде микрофонот. Фала, Анита. Јас према фундацијата во суштина ме стави во една ситуација да почнам да размислувам што све ние правевме, како уметноста ја користевме и зошто тоа ни беше важно. Мислам дека уметноста и културата, би додол не само уметноста, културата воопшто е многу важна, особено за заедници кои се маргинализирани, кои историски живеат со стигма, со страф, со срам еден, за да можат да пробијат во мејнстримот. И веројатно, кога
Точно сега во април ќе биде 15 години кога првиот coming out беше го направивме во Македонија во и тоа токму во чуму, така и имаме поднаслов на оваа дебата. И она што тогаш мене ме шокира можеби и беше неочекувано. Прво не знаевме што да очекуваме зашто немаш искуство, нели, па не знаевме како ќе биде, кои ќе бидат реакциите, ќе можам ли да излезам надвор. Правевме стратегии со пријателите, кој ќе ми носи храна, кој ден ако не можам да излезам надвор од станот, ако така да на крајот испадна дека добив многу поддршка у ствари. И најголемиот хејт го изедов можеби од самата LGBT заедница. Тоа мене ме шокираше во прв момент, а после тоа и сватив зошто, затоа што во суштина јас го пореметив комфорот во кој целата наша заедница беше влезена и мораше едноставно да влезе во тој комфорт, да најде начин преку двоен живот, покривање, прикривање, лажење, да може да преживе едноставно во едно општество во кое кое е окомено на нив дека едноставно не ги прифаќа и не сака тука да живеат, да творат или било што да прават. И тука беше во суштина она што прво размислувавме каде да ги најдеме нашите поддржувачи. Како ние да креираме средина во која ќе се чувствуваме добре дојдено, во која ќе се чувствуваме поддржани и во која ќе можеме да ги кажеме нашите аргументи, нашите мисли, нашата мисија, нашата борба. Јас научив некои работи од многу луѓе, во претходно за Опсе работев некое време и таму една американка ме научи нешто што јас додека растев, на пример, ние викавме јаготката доаѓа на крајот на тортата, нели на шлагот на тортата, додека Кимберли мене ме научи, ким ми викаше, не ми вика, најдоброто секогаш прво, никогаш на крај. Тоа што ти е најдобро го ставаш прво и баравме како ние да пробиеме тој лед, затоа што тоа беше буквално пробивање. Едноставно тоа не постоеше предходно. Не. Тука се погодија, може би и среќни околности требаше да биде. Во тоа време преку еден заеднички пријател стапи во контакт со Волфган Тилманс, го гледаме тука во Престо Екзит просторот. Сега мислам дека е книжарница, чинам, или така нешто во кај швајцарска амбасада. Тој тогаш само што ја завршуваше изложбата во Tate Modern и Ташен само што му испечати монографија. И слушајќи ја приказната, кога стапи во контакт, што се случи дека пред неколку месеци предходно, дека јас прв coming out направив, дека тоа беше се осема ново и се, сакаше едноставно да помогне. И дојде во Скопје, Presto Exit Project Space ни излегува во пресрет и заеднички ја организиравме првата Love is Love Week или денес познато како Pride Weekend, Pride Week. Ова е во суштина првиот постер од левата страна на Pride Weekend, од Love is Love Week, а од десната страна е посебниот постер кој беше направен за изложбата на Волган Тилманс. И кој го ги правеше Неда Фирфова во тоа време. Прекрасни дизајни. Овде и целата програма, тогаш и театарот го искористивме. Преку италијанска амбасада го донесовме Риго Моцо, еден од многу добар актер од комедија деларте од Фиренца, актер на Фелини. Тој одржа неколку работилници во однос на примената на комедија деларте во секојдневниот живот и особено за маргинализирани заедници кои буквално живеат андерграунд под земја и не се присутни во мејнстримот во она што другите го знаат како реалност. После ова доживеа второ издание овој фестивал, Pride Weekendот. Сузана Милевска беше кураторка и се викаше, ние одлучивме дека не сакаме традиционално да се вика повторно Love is Love Week или не знам, дека секое издание може да се има собствено име. И тогаш се викаше Queer Square. И тоа ни беше судирот со реалноста. Од Queer Square само Queer остана, Square никаде го немаше. За препастувачки за нас, прво беше швајцарска амбасада, односно за тоа што Presto Exit се наоѓаше во самата амбасада доле, во комерцијалните простори, они го забранија
перформансот гола конференција на Санс Васинг Мјурей. И ние ова е кога се одржа голата конференција во суштина во станот кој престо екзит го изнајмуваше за уметниците кои ги носеше во Скопје. И наместо во еден јавен простор, тој се случи во еден во стан. Во суштина, од голата конференција исто така многу малку остана. Требаше на крајот да биде и завршната забава као closing party на платото пред домот на Арама. Сега таму е куќата на мајка Тереза. И тогаш, денес се сеќавам, Виолета Аларова од ВМРО ДПМН беше градоначалничка. Прво не можевме да ја добиеме. После тоа јас отидов од 7 саат са Бајле и седнав пред незината канцеларија. И реков, секретарката ми вика, па не, дојде на покасно, ќе дојде, не може да ве напате, па ќе дојде, па не може да ве приме. Ја ја викам, не знам кога ќе дојде, јас денес немам други обврски. Денес ми е ова, јас да се сретнам со градоначалничката. Она знаеше секако зашо, пошто не имавме пуштено барања. И кога се на крајот на кај 9:30 некаде сат, веќе веројатно мораше да дојде во канцеларија, и дојде се обидоја вака со некои нејзини помошници да ме турнат, да направат некаков коридор, за да не се сретнеме. Меѓутоа јас истрчав и викам, ние извинете, сме таа организација, го подготвуваме ова, се вика Queer Square, и не го бараме големиот плоштат, големиот сквер, али ова мало парче пред домот на Арама би направила. Она секако не одбини, кажа дека ние не сме достојни за тоа место, дека таму малку понапред и денес тој споменикот на мајка Тереза, дека они таму си одели и се положувале цветиња, па како сега некои педери таму ќе одат и нешто ќе прават, тоа едноставно не и влегуваше во главата. И не се случи ни тоа. Така да од второто издание, затоа викам од Queer Square, едноставно се судривме со оно што понатаму ќе стане многу потешко, со реалноста во нашето општество, од скверот не остане ништо. Ништо во тоа издание не беше толку јавно и така јавно како што ние сакавме, сакајќи се разбира за да постигнеме видливост. Ова ангажирање со поддржувачите е многу важно од повеќе аспекти. Најважно е прво креирање на безбедна средина. Безбедна средина во смисла на тоа дека луѓе кои дошле до моментот кога се отвараат, разговараат дали дома, дали со пријатели, дали некаде, ако се одбиени, што многу се случува, за жал и ден денес, имаме шелтер центар, бројките се страшни, а тогаш уште повеќе, ќе имаат каде да се обратат, ќе имаат каде припаѓаат. И во таа смисла, многу е важно нели да го предизвикаме обштеството и да видиме кои ни се поддржувачи, кои се тие луѓе. Уметниците и културните работници, мислам и тогаш мислев и денес мислам дека се најголемите поддржувачи и може би најфлуидни во тоа да можат да ги размислат, преобмислат своите концепти, ставови и да прифатат различности. Така ние, ова е од меѓу последните дела на Горан Стефановски во ЛГБТ центарот, сакаше пред премиерата во Охрид да ја историјае, фигурае Венерис да ја промовира, заради тоа што беше за Хиршфилд, еден од првите активисти во Германија на почеток на 20 век, и оној кој чиј институт беше прв запален од нацистите на Хитлер кога ја презедоа власта. И ова беше токму после неколкуте напади и обидот за да се запали ЛГБТ центарот. Се јави Горан Стефановски од Лондон и каже дека сака да дојде и токму пред да замени на премиерата во Охрид да го представи неговиот нов текст кајнас во ЛГБТ центарот. Енди Батлер тогаш доаѓаше, еве овде се гледа уставни измени, ни беше како штаб едноставно и тој даде поддршка. Многу уметници, писатели, правевме читачки клубови, мали ноќни разговори. Едноставно ја анимиравме цело време таа поддржувачка околина за да створиме поддржувачка околина за нашата заедница, за да
може полесно да се отвори и да се реализира себе си. Затоа што на крајот на денот ние сето ова го правиме за да можеме да имаме сите подобар живот, да сме реализирани луѓе. Да. Кога јас се извинувам, малку ќе интервенирам. Ано, прекрасна е презентацијата, на вистина ми е жал да ја прекинувам, но сепак интересен е оној сегмент каде што вие како заедница, како организација ги користите уметничките стратегии. При протест, при разните акции. Еве, да. Ова. Значи, уметноста, освен користења или како да кажам кој е зборот, на самата уметност, прикажување на дела, ангажирање на уметници да можат да преку своите дела да ја поддржат и да ја унапредат нашата борба, е и користење, од другиот аспект е користењето на формите на уметноста во активизмот. Ние бевме ова во една ситуација во која дури и имиња на некои луѓе, луѓето дома не ги кажува гласно. Толку се молчеше што ние сватифме, работејќи надвор од Скопје, дека, например, поголемиот дел од луѓето во Македонија не знаеа дека центарот е нападнат 6 пати. Не знаеа луѓето. Тоа не постоеше ниту во мейнстрим медиумите, а со тоа ниту во мейнстрим животот. И ние сватифме кај едноставно тие информации не пробиваат и ние пробиваа на социјалните мрежи меѓу нашите пријатели и оној круг во кој тој бевме, 100-150 луѓе бевме, доста години, кај што секаде се појавувавме и протестиравме. И тогаш за нападите, затоа што обвинителството очигледно немаше намера да ги разреши, иако имаме видео снимки од напаѓачите, значи ние имаме безбедносни камери со кои луѓето кои напаѓаа, кршеа, палеа и го палеа LGBT центарот, ние ги имаме снимено. Дури кога пробуваа да ја скршат камерата, си направиа автопортрети. Значи ние имаме одблизу како се приближува вака кон камерата, за да ја скрши, му се трга шалот, капуљачата и прави автопортрет директно во камера. Во крупен план. Значи, и полицијата не можеше да ги најде. И тогаш беше нашата кампања секој четврток, тоа беше денот, во четврток беше нападнат точно отварањето на Pride викендот во LGBT центарот и секој четврток ние одевме пред обвинителство. Една недела носевме звучници, тука се и Анита и Писареви се, па им пуштавме аудио од кршење на стакло. Пола саат сите обвинители и сите што поминуваа пред обвинителство на најгласно можно носевме цела опрема, миксети, звучници и се, и ние пуштавме на најгласно да ечи кршење на стакло. Една недела имавме, лежевме, ова сум јас овде малку понастрана, еве, лежевме во црни врејки. Зошто е ова важно? Мислам дека и тие што не сакаа да не пренесат медиуми, и тие што уметноста нас ни дозволи да имаме директна порака. Секој што ја виде оваа фотографија во тоа време, нема како поинаку да ја толкува. Нема друга порака. Не може да се спинува. Ова е пораката. Никој не може поинаку да ја пренесе од она што ние сакавме да го кажеме. И затоа мислам дека и тука, и од тој аспект е важна уметноста. Но важна е и од тоа што кај нас донесе до едно развивање на самата заедница. По целата таа опресија се развија, една квир сцена се разви, која веќе ова се се фотографии на луѓе кои се пријавувале на конкурси на Скопје Pride викендот и кои ги пуштали, и ова се наши луѓе од Скопје, од Македонија, и ова е исто така живот, сцена, луѓе, искуства кои живеат тука со нас, само што биле скриени. Мислам дека тоа се разви и зазеде и други. Овде сега веќе е и од јас нема еден перформанс, театарски перформанс, еден актер, колега на Симона,
на Бесор тука правеше, кај што веќе допира и многу други теми од она првично пробивање во мейнстрим медиуми, давање на информации и едукација. Околу булингот во школите, кој сега се покажува дека е страшно голем проблем. Така да добивам самото движење една заедница, една сцена која е и во моментов многу вибрантна, особено дрек сцената, која, јас ја сметам и зошто е важно ова да излеза. Ова не се само уметнички форми, ова е субкултура која се појавува особено маргинализирани заедници, кои стварно историски се толку стигматизирани, кои толку се плашеле, се ги срамеле, развиле такви уметнички форми, една таква субкултура, која мислам дека навистина вреди да ја види обштеството. Навистина вреди да излези на во јавност и под светлото на денот, затоа што еве дрек културата не е само забава и се. Дрек културата е една таква гротеска, што е еден од најголемите коментари на она што го живееме ние. И затоа мислам дека е важно да се поддржат тие луѓа и да се поддржи таа заедница и да се креираат овие овие простори каде што ќе може да се изрази, се изразат различни луѓа, моќни изрази. Благодарам. И сега тука ни е гостинот од Косово, Висар Арифај, човек партија, кој што доаѓа, која што се вика силна партија. Па ќе ве замолам, господине Арифај, да ни објасните зошто одлучивте да направите партија, зошто сте човек партија, дали мислите дека на тој начин ќе постигнете цел некоја? It's nice that we are including politicians in a table which is filled with artists, because you know, you have to give credit that politicians are one of the greatest artists you can find. I mean, absolutely. It is a performance by everyone, and it's very multimedial form of art. The reason why we started Partia Fort, the strong party in Kosovo, back in 2012 was basically we were just a group of young people that felt disenfranchised by the whole political system, that we didn't have a voice, and that, you know, the establishment political parties just go with the same empty words and promises every day, and nothing really changes. So our solution was, I think it's quite straightforward. We were drinking one night and we said, you know what, we should start our own party, because, you know, we can say those things as well. I mean, it's not like they were doing something very special. Yes. And that's how Partia Fort got started. And I was chosen the legendary chairman of the party at that night in a very democratic manner. And the party has a very straightforward hierarchy. Mm-hmm. It's the legendary chairman, and then everyone else is vice chairman. Uh-huh. We have no regular members, because if you are not qualified enough to be a vice chairman, then, you know, there is no place for you in the party. I mean, it might be obvious that satire was our main means of communication. And what we would usually do is just over-identify with what every politician would say. So if they would promise 100,000 new jobs, we would double that or triple that. So it just became, it showed how meaningless all those words were. Our symbol is a very buffed up
version of the Albanian flag. Mm-hmm. We mixed it with the logo of a local gym so that it had muscles. And we thought that it is crucial for a political party to use nationalism to get the support that you need, because it's a very effective way to mobilize people, and then you can shift the conversation away every time you have difficult questions and blame it upon someone else, you know, an enemy. We ran for local elections in 2013. I did not become the mayor of Pristina, unfortunately. And then we also ran for the national elections the next year in 2014. The way we started the party, it was by simply creating a Facebook page at first. And about 6 months later, then we registered it as a legitimate political party. Social media, so in 2012, most of the other political parties were not really good at using social media for their outreach. I think it has changed now during the years. Now all of them employ, you know, special firms that handle that sort of thing. But at that time, we were, I think, best at utilizing social media. Но во тоа време најдобро ги користевме социјалните медиуми за да добиеме пошироко внимание. Морам да признам дека одеше во наш прилог тоа што најголем дел од нас бевме графички дизајнери и програмери, така што секој пат кога ќе имавме некаква идеја, можевме да направиме некаков дизајн, да го направиме тоа за еден ден и да го објавиме, што обично треба повеќе време. И секој пат кога ни треба пари, за паравме од нашите пријатели музичари, така што тие правеа концерти, со тие пари ги плаќавме тие давачки кои што беа потребни по текот на изборите. Сметам дека најголемото влијание кој што го имавме беше откако успеавме да го добиеме од социјалните медиуми и брендовите на социјалните медиуми, затоа што се уште имаше потреба за легитимизација на движењето од страна на медиумите во традиционален облик, затоа што тоа тогаш ќе биде вистинито, и на тој начин беше добиено потребното внимание кога започнавме да се појавуваме на телевизиски дебати. На почетокот тоа беше шокантно за голем број луѓе, меѓутоа после почна да го разбираат она што го пренесувавме како порака, и наскоро бевме дел од секојдневните вести, и тоа продолжи еден извесен период. И сметам дека она што се случува со ваквите движења, затоа што брзо се истрошувате, затоа што ниеден од нас не беше политичар, ние сите си имавме различни цели и различно образование, така што тоа беше се на доброволна основа, значи доброволна организација. И навистина е тешко да се постигне сето тоа кога работите со луѓе кои што тоа им е главна цел и главно занимање. Но на што се случи неодамна, поради тоа што бевме, например, виртуелна партија, немавме канцеларија, немавме седиште, нашето седиште беше Facebook, всушност. Мојата Facebook сметка беше хакирана и страницата ми ја избриша, така што можам да кажам дека сето она што го направивме, како да не се случило, затоа што немаме ништо против повторното пишување на историјата, можеме да започнеме од нула. И да би го направиле тоа? Да, секако.
Зошто да не се смени историјата? Затоа што повторно можеме да ги објавиме истите работи, меѓутоа можеме да го промениме контекстот. Она што не го објаснив беше она што се обидовме, колку што можеме да го направиме, е да имаме културолошка промена во однос на тоа како се перцепира политиката и сатирата постои од секогаш, но за политичарите обично навистина им одговара кога може да се да користат уметнички институции или пак само да се пуваат одредени телевизиски шоуа на тој ден затворен формат на изразување и немаат целиот субверзивен целокосното субверзивно влијание кој што би требало да го има се додека е спакувано и затворено во едно шоу се е во ред. Меѓутоа ние што направивме се инфилтрира во самата политичка структура, а тогаш можевме да ги критикуваме и да ги покажеме слабостите од внатре. Мислам дека најдобро време би било за тоа, би било секако тие живи дебати, дебати во живо, и сметам дека најголем дел од кандидатите сака да покажат дека се внимателни, дека го мислат оно што го зборуваат, меѓутоа кога ќе дојде мојот ред, ќе кажеме, не, ние сме тука само за парите, сакаме да се збогатиме. Ќе видите дека не зборував само во мое име, туку тоа е она што сите го мислат, ама никогаш не го признаваат јавно. И мислам дека, секако дека имаше големо влијание сето тоа, добивме навистина повратни информации, фидбек дека луѓето ги исклучуваат телевизорите кога секогаш кога има избори, а сега беше првпат кога тие гледаат тие дебати во живо благодарение на нашите напори, и сметам дека главниот придонес кој што го имавме беше тоа што секоја порака кога се испраќаше се гледаше по-критички, а таа беше повидлива за луѓето, тие полесно ги идентификува оние глупости, за разлика да ги идентификува меѓу оние реални работи кои што треба да се дискутираат, затоа што голем број на традиционалните партии, главните партии ќе почнат да изгледат посмешни, на пример во тек на националните избори, две од најголемите политички партии ветува 200.000 нови вработувања, меѓутоа согласно Агенцијата за статистика во Косово имаше 117.000 луѓе кои што бараат работа, така што ветува повеќе од тоа колку што има луѓе кои бараат работа. И потоа ние дадовме во текот на изборите, секако дека треба да претерате малку затоа што сакате да ги привлечете луѓето, да им се допаднете, да добиете гласови. Меѓутоа има еден прак, една граница кој што не треба да ја поминете затоа што се веќе станува смешно. Ние ветивме 180 нови работни места, меѓутоа кога дојде наредната голема политичка партија, значи втората најголема политичка партија во Косово, затоа што ја видоа таа разлика, тие ветува 140.000 нови работни места, а наредниот ден ние уште повеќе го намаливме тој број и 118.000 работни места. Значи, почнавме да се тркаме кој ќе вети помалку работни места. Исто така, поради тоа што сакавме да влеземе во општинските собранија, морав нели да го декларирам мојот имот во Агенцијата за проверба против корупцијата во Косово, меѓутоа законот и формуларите кои што треба да ги пополните обично се вршите само евалуација на вашиот имот, така што немаат никаков механизам да проверат дали навистина она што им го пишувате во формуларите е навистина така. И јас декларирав, кажав дека имам еден цртеж од основно училиште дека вреди 1 милијарда евра, па не може никако да ми го спорат тоа, па така што станав најбогатиот политичар во Косово. And so on.
и така натаму, и така натаму. Со денови можам да зборувам. Уште една работа. Проблемот е во тоа што не можете да продолжите со тоа цело време, затоа што политиката станува се посмешна и посмешна секој ден. Денес, например, имате тешкоти да најдете нешто што е посмешно и по-банално од оно што било кажано вчера, така што навистина е тешко. Може би треба да почнеме обратно да работиме, треба да почнеме да бидеме малку сериозни. Ви благодарам. Не знам дали ја забележавте, но оваа креативната страна всушност се пожали, а ова, да речеме, која што ја користи уметноста, всушност е ентузиастичка. Па да, да си помогнат, всушност треба ми се чини да се сменат. Да, да, може да ми поверете. Да, апсолутно се согласувам, заради тоа што мислам дека и уметноста што ја стварам е таква. Со тоа што јас не мислам дека тој што сака да дојде да не види, ќе не види, тие не се доволно. Напротив, ние размислуваме како да допреме до оние што не сакаат да не видат, а ние сакаме да им се обратиме. И мислам дека тука е добро. Тука е разликата. На пример, меѓу нас двајца. Со тоа што да, апсолутно мислам дека треба да се започне таа едукација од најрана возраст, со тоа што тоа може дури да се спроведува и во институциите. Да се направи некаква соработка меѓу театрите и образовните институции, со која што и денес постои, да речеме, кај нас во театар доаѓаат деца од основните училишта и гледаат организирани представи, тоа се утренски представи обично, меѓутоа никој не им посветува доволно време и внимание да им објасни на децата каде се, како се однесува во театар, каква представа ќе гледаат. Никој потоа после представата не им посветува внимание да поразговара со нив, да ги праша каква представа гледале, зашто била таа представа, што разбудило тоа во нив. Сите се подпираат на тоа дека тие гледале некоја представа што се базира на некое дело што тие треба да го прочитаат таа година. Да. И толку. Тука завршува се. Нема да читам, ќе го гледам филмот. Да речам. Добро. Во однос на аспектот од образованието, ние секако сме секогаш отворени нели за соработка со активистите, ама ние пред се треба да соработуваме со институциите, како што кажа Симона. Значи ова решение кое што за кое што зборев јас, треба да се институционализира и да биде прифатено како дел од курикулумот на основно и средно образование во Македонија. Добро. Ја секогаш кога сме разговарале на тема на вакви теми сум ги посочувал баш луѓето од нивната фела дека го имаат најголемиот проблем. И многу ми е криво што низ годините гледаме како многу одлични актери ги уништија баш во очите на народот, со тоа што све е партизирано, со тоа што никој не сака, поготово луѓето што се во министерства, луѓето што се на власт, никој не сака некој што размислува критички према нив, никој не сака проекти со луѓе кај што може нешто да се искритикува, а луѓето што се у креативната да дојде некој да ми каже што смеам да кажам, никој тоа нема да го прифати таков компромис. И тука е проблемот, значи ние музичарите имаме алтернативни приходи што не зависат од тоа, значи јас се конкретно работам диџе, работам продуцент надвор од Македонија, нема проблем да можам, бидејќи за македонска музика не сум наплатен ни еден артист досега во животот, ни студиски услуги ни музика. Ама тоа е многу потешко да се прави во нивната сфера. Затоа и го гледаме тоа, значи нас ке не изблокираат, мене клубовите пак ќе ме барат, ќе отидам надвор од Македонија ќе можам да функционирам. Така да не зависам од нив, али луѓето што се во нивната сфера зависат и знам какви притисоци има, го гледам тоа со годините, без разлика која власта. Значи, и луѓето од активизмот имаат тешка борба, ама имаат позади некој сапорт, се наоѓа, значи, може да се издржи. Мислам дека баш... Не мислам дека е толку потешко, колку што е покомотно, веројатно, да си... Да не се впушташ во проекти што може би ќе искритикуваат, што може би ќе кажеш. Ако искритикуваш, утре ќе немаш представи. Конкретно да збориме, така? Знам дека тоа се случува сега. Нас тоа ни се случи еднаш,
во театарот за деца и младенци, каде што сме вработени, на Артопија, тоа ни се нема случајно. Никој не ни ги забранил представите, никој не ни кажал дека не смееме да ги играме. Тие што не сакаат да ги видат, не ни доаѓаат, ние до нив сакаме да допреме, тоа ни е проблемот во моментот. Да, но сакам да кажам дека нема да отворат некој пат за соработка, некаков затоа што не им одговара и не се комфорни со тоа. Безврат, вашето искуство. Па да, размислував и се мислав дали да кажам, дали да не кажам. Дали? Мислам дека кај нас, би се согласил со Гоце затоа што музичарите, а и другите уметности, дали, без разлика дали се сликари или други, особено тие кои што се индивидуални уметници, можат многу полесно да обстанат и да најдат алтернативни извори на финансирање и на слично. Но што се однесува до театарот, тоа е многу потешко. И многу потешко затоа што од една страна бара една тимска работа, а од друга страна, особено во Македонија и особено во предходниот период, не дека сега е нешто многу подобро, Министерството за култура буквално имаше свој... Речи се единствените луѓе кои што финансираа културни проекти. И ако веќе зборуваме за нешто што би требало да биде соработка помеѓу институции и алтернатива, а тоа значи да се даде нешто многу повеќе на алтернативата, а институциите да бидат многу поинклузивни, а не ексклузивни како што се, тоа значи дека ќе треба да се направи голем чекор и да се даде не само простор, туку и средства на воинституционални организации. Тоа во Македонија навистина е тешко да се очекува дека Министерството за култура ќе направи нешто такво. Особено кога зборуваме за централизирана власт, а особено и ако зборуваме за децентрализација на култура, која што би се случило без децентрализација на финансии или без фискална децентрализација. Тоа би значило само подавање на топката од Министерство во локална власт и локалната власт не би имала средства за тоа да го спроведе. Така да... Во однос на театарот, ние стварно сме во еден, да речем, интересен лавиринт. И тука можам да спомнам, вечерва ќе имаме можност да гледаме представа во моја режија, овде се актерите кои што играат во таа представа. Таа представа е направена без ни еден денар. Таа представа е направена буквално ентузијастички и дури, тоест не без ни еден денар. Таа представа е направена со минус конто, затоа што се што било потребно за представата било купено со лични средства. Добро, благодарам. Мислам дека сега е моментот да ја вклучиме и публиката. Ве молам, ако имате прашања или коментари. Јас сум Томе Крстески, Сдружение Глобал од Битола. Јас не сум човек од културата, но ќе се зборам како што размислувам. Мислам, може... Не знам, може ќе се разбереме. Јас ја сваќам потребата од уствари стравот. Мене ми се чини дека страв, дали е тоа цензура или само цензура, да се критикува политиката преку театарот и другите форми на уметност. Јас би сакал да театарот да ми понуди овај некоја активна, актуелна ситуација да ја гледам кое што ми се случува во меѓувреме. Особено за... Ние сме оптеретени со политиката, но треба и да се зборува за политиката, затоа што таа треба да се земи од аспект на критика, на голема критика, од аспект на информативна, да биде, мислам, некоја представа која би била и критичка истовремено, информативна, едукативна, и која ќе ја подигнува свеста и хумористична, спомнав, да. Значи, сите тие елементи да ги има, за да ме привлече некако да дојдам во театарот и да видам нешто ново. Понатаму би сакал да се случува во некој нов простор, може би во некоја банка, може би на улица, може би некоја елементи од представа или не знам како. Очигледно, политичарите му го заседува простора на глумците кај нас. Ние секој ден си имаме шоу представи,
И поинтересни ни се тие дома да се седиме пред овие информативните емисии, отколку може би в театар да одиме, да речем. Би сакал некоја представа која ќе ги поттикне младите да ги охрабри да се вклучат во решавањето на проблемите од општината, да ги охрабри преку таа представа, да ги видам. Мислам, тоа би било некако интересно за нив и да дојда да го видат тоа. Значи, сакам некои такви, би сакал како граѓанин, да гледам некои такви представи кои што се актуелни во моментот, кои што ќе бидат многу критични, а од друга страна разбирам дека оно што плаќа пари нема да дозволи таква. Е, сега тука би било од вас некое размислување и формите. Можеме, и беше спомнато, да се споиме невладиниот сектор со уметниците, па сега ќе има и веројатно и повеќе фондови европски, може да се прават и независно од пари кои што не се од буџетот. Добро, благодарам. Може да искоментирам. Да, ја не би се согласил целосно со вас, но за некои работи се согласувам. А поради тоа што веќе спомнавме на неколку наврати политика и уметност, а имаме и политичар овде меѓу нас, ја би рекол дека од самиот што се однесува до театарот, од самиот почеток на театарот, театарот се бавал со политика. Дури има и еден диалог кој што се случил помеѓу Солони и Теспис. Солони е као првиот политиколог, да го наречам, од Атина, и Теспис као првиот актер. Каде што тој актер во Атина, на самата Агора, одржувал некои монодрами, да ги наречам, или нешто налик на стендап од денешно време, па Солони му пришло сите аплаудирале, он му се обратил и му рекол: срам да ти е за тоа што ова што го правиш лага и ти ги лажеш луѓето. И Теспис му вратил: да, јас ги лажам луѓето, но тоа им се допаѓа на сите. За овој да му врати: па затоа и се плашам, затоа што исто така не се случи и во политика. И истото продолжува да не се случува и во политика. А што се однесува до тоа што сакате да видите во театар, би рекол дека сте во право да побарате таков репертуар и такви представи, но од друга страна не е дека баш не постојат такви представи. Не е дека сите представи се налик јајце на јајце. Да, има многу представи кои што се такви, но треба да знаеме дека сепак во Македонија најважен продуцент на сите театарски збиднувања и сите културни збиднувања е Министерството за култура. Ако имате само еден продуцент, секако дека тоа миле нема да биде, таа палета нема да биде многу различна. Благодарам. Благодарам. А дали има некој уште прашања? Мислам дека можеме тука и да завршиме. Ви благодарам на што дојдовте и благодарам уште еднаш на организацијата на оваа дебата и на оваа конференција.